Пионерот на балканската музичка електронска сцена Его Ритмија го носи пулсот на транс музиката од Македонија во Европа. This organism is a continuous energy. Веројатно некој спиритуален танц, музика која што ги спојува душата и телото на еден начин. Во моментов работам на тоа, имам две издавачки куки, едната е Morion Records, другата е Sounds of Akasha. Сега Morion веќе постои 4-5 години, Sounds of Akasha стартува месецов со изданија. Генерално сум фокусиран на тоа и го привршувам мојот 4-ти албум, кој што треба да излезе најкасно пред летото, веројатно мај или на почеток на јуни. Немам нешто што не сум остварил, презадоволен сум од цела кариера. Веќе со моите издавачки куки креирам одреден правец, препознатлив во светот. Мојата музика е многу оригинална и лесно препознатлива и сега има огромен број нови артисти кои што го пратат тој звук. То на некој начин сум оставил светско влијание. Буквално секој ден добивам демо материјали од луѓе од Бразил, од цела Европа, кои што буквално звучат како мене. Така да сум оставил одреден печат. Instead, we should wonder, what do we become? Го работам ова повеќе од 15 години, а со музичка продукција се бавам 25 години, така да плановите се презентација на новиот албум и промоција на издавачките куки. Следува европската фестивалска сезона, почнувајќи од мај се до август, паралелно исто нормално Јужна Америка, Бразил, Аргентина, Мексико, тие држави генерално како база на оваа музика која што ја издавам. Порано многу поретко настапував. Во последно време сватив дека ако не го правам јас тоа, треба да преземам одговорноста и дел од повеќето реномирани диџеи артисти треба да преземат одговорноста, то почесто настапуваат тука, на тој начин на новите генерации презентираме дека нешто веќе постоело, што вреди да се следи, дека ако не го преземеме ние тоа, може да исчезне, значи комплетната сцена. Треба да се фокусираме на паралелно покрај интернационалните настапи, што почесто настапуваме и во Македонија, и во Скопје, и во сите градови за ширење на оваа субкултура. Може да се сетам на почетоците мои, па почнав со овој проект 2008-2009. Верувајте дека буквално никаде не знаеа за Македонија. Сега после 15 години да речеме, има огромен број на артисти кои што успешно настапуваат и ја презентираат државата. Буквално секаде во светот веќе сме на мапата како доста успешни во овој вид на субкултура, ентертејмент, забава.